Денеска е посебен ден. Православните христијани го празнуваат големиот празник Бадник. За Бадник се вели дека е празник за семејството. Според традицијата, вечерва целото семејство се собира околу Бадниковата трпеза, за која се вели дека треба да биде празнична и богата, но задолжително постна. Традиционално на трпезата се наоѓа и Бадниковото лепче со париче, за кое се верува дека на оној на кого ќе му се падне паричето ќе го прати среќа во текот на целата година. Токму на оваа тема, за овој убав ден Бадник, за традиционалните јадења и за Бадниковото лепче ќе разговараме со домакинката, со тетка Марија Јорданова, која моментално се наоѓаме во нејзиниот дом. Тетка Марија, најпрво сакам да ви се заблагодарам што ги отворивте вратите од вашиот дом. Денеска ќе разговараме за еден убав светол ден, Бадник, ден кој не сплотува сите нас, сите македонци. Вечерва целото семејство се собира на Бадниковата трпеза, каде што сите будни го дочекуваат Христовото раѓање. Па добар ден, мило ми е што присуствувате во нашиот дом. Бадник го чекаме сите секоја година со семејството, со децата. Обичаите ги правиме од секогаш. Од секогаш ги правиме обичаите и мило ми е што сте денеска кај нас гости. Јас колку што можам ќе се трудам сето тоа да го припремам во најдобар ред, како и обично што го работам. Се знае дека е постно, денеска ќе направиме едно постно зелниче со брас, традиционално, старовремско и едно лепче со париче. Така, тука ги имаме веќе и основните состојки, тие што ни се потребни. Да. Како што можам да забележам, имаме брашно. Да, веќе е скоро процедурата припремена за да се направи сето тоа. Значи, најпрво ставаме брашно, кое е претходно просеано, низ сито. Потоа ставаме сол, ставаме малку зејтинче и квасецот. Со топла вода го замесуваме тестото и го делиме на неколку парчиња, ќе видиме, зависи премате псијата, во која ќе го направиме зелникот, ги сукаме, го оформуваме зелникот како зелник и чекаме да стаса, потоа е печењето и така. Исто така се случува и со лепчето, значи се двои од тестото, од истото тесто, може и посебно, зависи кој како сака да работи, се размесува еднаш, се чека да стаса. Вториот пат кога ќе стаса, се става паричето некаде во средина или на крајот, па се поизмесува, исто и тоа се чека да стаса. Од која ќе стасаат, едно 30 минути, 35, се печат и се веќе после печењето спремни за натрпеза. Може да започнеме? Може да започнеме. Ајде, сега еве го брашното ми тука ставено. Правиме крс во брашното и викаме Боже поможе на тестото. Значи, во дупката ставаме сега, која ја оформивме сол. Ставаме малку зејтинче и го ставаме пуштениот квасец. Може малку ќе биде чудно, меѓутоа ќе ставиме 1,5 квасец, затоа што скоро имаме 2 кг брашно. Другиот е пола. Во интерес на времето. Така. Сега земаме топла вода, млака и почнуваме да го месиме. Значи, како го месиме квасецот, така си дотураме вода и си изимаме со раката со која што месиме брашно. Се додека не ја направиме смесата како што треба. Тетка Марија, рековме дека денеска ќе правиме Бадниково лепче и зелник. Да. Од каде вие ги научивте овие рецепти? Од кого учевте? Јас да ви кажам, уште многу како мала, како дете од едно 10 години, многу сакав да гледам мајка ми како работеше. И редовно бев со неа кога ги работеше овие работи. Така да на многу мали години веќе знаев, на едно мој 14 години веќе сукав зелник и месев леп. Што не значи дека тогаш се сум знаела, меѓутоа тогаш сум пропочнала да работам. Мојата мајка многу работеше вакви работи. Кај што живеев јас од кај што бев девојче, мојот татко направи и фурни, и црепни за леп, така да
Со сите тие работи сме многу научени се од нашата мајка. Дали малку го изменивте со текот на времето рецептот или пак го задржавте оној старскиот рецепт од вашата мајка? Да ви кажам, ништо не сум изменила ново, иако сум пробала. Сум пробала, меѓутоа моите деца беа навикнати на сето тоа од мајка ми, јас што го знаев, и кога мала промена ќе направев, они знаеа дека тоа е од телевизија гледање или од некој што ми кажал. Сте пак сте се Да. задржале на она Така старското да што ви се секогаш рекол. го правам старското. Не дека не сум направила и нешто помодерно, ама вкусот на старското е подруг и желбата на моите деца за вакво останала до ден денеска. Така, има некои домакинки при подготовката на зелникот, некои ставаат орис, некои не ставаат орис. Да. Вашиот рецепт како е? Мојот рецепт е исто со оривче. Значи празот предходно јас го приготвив, го сецкав, се запржи, му ставив една неполна рака оривче, малку водичка и таа смеса се остава недоварен ориз, затоа што после тој сам ќе се довари во печењето. Така, сметаме дека така и повкусно би Така и требало да повкусно, биде, за да не биде многу оризот разварен, а и да не биде многу на ориз. Демек на 4-5 главици прас, толку неполно шолче или неполна рака ориз. Значи тестото е во вака, го изработуваме доста. Најважна е изработката на тестото. Освен бадниковото лепче и зелникот, што друго вие подготвувате за денешниот ден за бадник? И јас да ви кажам, и како претходно што најавив, малку одам по постарите обичаи, секогаш на мојата трпеза имало лепче, зелник, сарма, гравче, тавче и од која пораснаа децата, почнавме со риба. Иначе, кога беа мали, не бевме многу љубители, ама како задет го имавме и тоа на трпезата. Башка друго, од се што може да има во куќата и иако немало, се докупувало, отинели се кажува дека на тој ден настал што ќе има цела година. Од смокви, од урми, од јаболко,ораси, постно благо, обично баклава. Обично сум правела баклава на тој празник. И така, бадниково дрвце на масата, свеќа запалена. Така сме го чекали и сме го правеле бадник и се уште го правиме. Се уште фамилиарно се собираме со синовите, со снаите, јас со нив и традицијата се уште ни продолжува. Тестово најубаво се работи на дрвено маса која се вика тарун, по-старски, тоа е најстар обичај тестото на ова да се работи и да се сука. Сега е тестото готово и треба да го поделиме и за зелникот и за лебот. Го поделуваме на два дела, така? Не, обично еве вака вадам корички и што останува за лепчето, колку останува, толкаво ќе биде лепчето. Значи не се работи за скроз мало лепче, обично правам поголемо, и сите таа вечер си сакаат од тоа лепче. Ете, тоа ни се топчињата за зелникот. Сега посебно Сега посебно сите ги месиш, им даваш форма на крупче, за да можеш кората да ја направиш округла. Обично бадниковото зелниче се прави потенко, затоа што вечерта на бадниковата трпеза има се и се што. И кога зборуваме за бадниковата трпеза, се вели дека на тој ден на бадниковата трпеза треба да има непарен број на јадења. Дали тоа се 5, 7, 9, 11 јадења. Практикувате ли такви обичаи? Да, сега практикувам. Значи вака од кој ќе ги измесиме, зимаме 1 сат, обично работам во бакар. Најубаво е печеното во бакар. Ги редиме сите овие топчиња.
Ги оставаме малце да одморат, за да можеме полесно да го сукаме. Сега веќе стапува на сила лепчето. И тоа Ова не исто. да, бадниковото лепче. Бадниковото лепче. Ќе го измесиме исто. И ова ќе го ставиме некаде подлабоко во тестото паричето, без да знаеме на која страна, па го измесуваме и веќе е готово за да стасува. Кога сме веќе кај бадниковото лепче, само да напоменеме, веќе вие го ставивте во натри паричето. Да. Малку да поразговараме за самиот чин на делење на бадниковото лепче. Првен се дели париче за Господ, потоа се дели париче за домот и потоа за најстариот член од семејството. Како вие всушност во вашето семејство го делите паричето? Во нашето семејство лепчето се делело, се става на средина на столот и се делело на два еднакви дела во средина, со нож не, со раце. Се дели на два дела и едниот дел се трга за куќата, за Господ, другиот дел за луѓето. И сега од тие два дела прво делиме за Господ и за куќата, на сите членови во семејството. Дури и животинче ако имаме. Значи и за него се одвојува лозје, Така, имаме ние за добиток, за земјата, за се. Значи, од двете половини исто се поделува на живите на семејството, само едната половина е од Господ и за куќата, а другата половина е за живите, за семејството. Значи, кај ќе се падне паричето, одма кажуваме од која половина? Од Господова половина или од семејството, од куќата? Тоа нешто ви значи? Па како значи да ви символ? кажам, сега баш толку јас и не сум многу запозната, ама према како што слушам и мојата свекрва и мојата мајка, сум ги слушала дека во делот од Господовото парче, ако ти падне, дека носи многу среќа. Оти Господ, нели ги создал и овие празници, нели сите веруваме во Господ и сите викаме. И зошто прво за Бога? Значи го делиме лепчево и викаме половина за Бог и за куќата. Значи Бог е врз куќата. Така го имам тоа слушано и така го пренесувам, го кажувам еве и пред децата да и они еден ден кој ќе ме нема, боа да го прават. Така, овие празници се токму така се пренесуваат од колено на колено, од баба, прабаба, дедо, прадедо. Верувам дека нели и вие сето ова што го знаете, го умеете, ќе го пренесете од колено на колено. Колку што можам, јас го пренесувам, сега они се млади, ама сепак знаете додека е постариот жив, ќе нема мислиш многу да забавате. Добро, но затоа и ние младите сме ама вие младите сте за да научите. Од постарите, точно. Еве сега лепчето е веќе готово. Посолуваме брашно и го ставаме на цеделце. Зошто на цеделце, ако ме прашате? Ако го ставиме во обично, ќе се растласне лепчето и ќе стане големо. Ама ние сега еве вака ќе го стиснеме со цедилцето. Воа се најстари начини, затоа ви кажувам. Еве вака ќе го стиснеме со цедилцето. Ќе оди лепчето во висина, нема да оди во ширина. И ќе чекаме да стаса. Това е, мислам, за месењето. Сега ќе почнеме уште малку да сукаме. Колку време прилика треба да чекаме за да стаса и зелникот и бадниковото лепче? Па ја мислам како ше овдека топло и со квасецот едно. За лепчето 30 минути ќе треба да почекаме, а за зелничето малку повеќе затоа што не е усукано. И од кога ќе стасат, потоа следи? Печењето. Печењето. Да, после печењето следи до трпезата ставање и така. Сега ќе почнеме да го правиме зелничето. Претходно изработените топчиња ги ставаме на дрвенава маса, посолуваме со брашно и почнуваме да сукаме. Марија, ова утро на вратите не разбудија, така да кажеме, коледарчињата, кои што со коледарска песна го навестија и раѓањето на Исус Христос. Паметите ли вие, еве, како мали, одевте ли од куќи на куќи да пеете коледарски песни? Да, на овој ден многу сме се радувале. Нашиот татко ни правеше коледарски.
што го дочекаа тоа од мојот татко и моите деца, а мајка ми ни плетеше од волна торбиња за на Коледе. И без разлика дали машки или женски, одевме сите на Коледе. Дури и ако се погодеше во ден кога бевме на школа, кажувам за малку поголеми, не скориваа во 3, во 4 да одиме, па за во 6:30 да одиме на школа. Значи тоа ни било Така толку рано сте одели? рано, задоволство ни било. Навечер татко ми ќе ни запали огин во дворот. Ќе пеат коледарски песни, ќе се јаде мезиња, посни и така. Многу беше убаво. Ги паметиме тие денови ние убави. Исто јас, кога се омажив и кога постанав мајка, кога ги имав децата, исто тоа во дворот им го правевме. Ги праќавме да одат. Малку, не баш колку ние што одевме, ама фатија од тоа време кога се одеше. Што обично ви дава кога одевте како коледарчиња, како помали? Па видете, во тоа време обавезно се месеа вручи пресни колачиња со шеќер. Тоа ни беше нешто најсладко. Значи, за нашите години, во нашето детство, колачето беше прво. После беше коштанот и оревот. Најубави беа колачињата што нашите мајки ги припремаа во текот на ноќта. Сите што ни даваа беа сите вручи и посолени со шеќер. Тоа, не знам. Еве сега веќе едната кора е готова и како што објаснив, мора да се стави ваму, да не се става директно во тепсијата, затоа што нема да биде секоја намрсена како што треба. Сега ја помрсуваме со маслово. Така, се поред, овие 6-7 кори. А дали потоа ќе ги редите корите една врз друга? Да. А секоја кора една врз друга ќе оди, што нема да се залепи, затоа што таа има масло ставено, нема да се залепи и кога ќе се јаде, ќе се двојат корите. Сега ова е последната кора од зелникот, со која ќе го покриеме зајрето. И затоа ќе ја оставиме малку тука да постои, додека да го сместиме зелничето и да го направиме витчето. Обично имам обичај, кажав еднаш, дека се во бакар да печам. Имам различни тепси од бакар, тоа се од мојата покојна свекрва и мојата покојна мајка. А зошто практикувате во бакар да... Многу е убаво печено. Се што печиш во бакар, се е многу поубаво и се е многу побрзо. Нема шанси да загори, нема шанси да изгори. Јасно, ако си тука и ако температурата знаеш, меѓутоа во животот мој во 40 години постоење во брак, во вакви адети, освен во бакар не сум испекла во ништо. И леп печам во земјено тавче. Значи, еваа сега тепсијата ја намрсивме, како што кажав претходно. Последната кора не ја мрсиме со зејтин, за да можеме да го завиткаме. Сега го ставаме во тепсичето и правиме кругот форма каква што треба. Тука, сега веќе оваа последната кора мораме да ја намрсиме. Ето така. Го ставаме сега филот. Рековме кој е претходно испржен. Прас, малку сол. И сега има уште еден мој марифет. Го распоредуваме зајрето, за да не биде само во круг, да може секој вечерта што ќе му пресечиш парче, да има и од филот. По старо се вика зајре.
Сега кога веќе го ставивме зајрето, пред да ја направиме витката, треба да ја ставиме последната кора. Последната кора треба да влезе внатре и да изгледа како зелникот, како еден модерен шешир. Но предходно го намрсуваме зајрето со мрсно, за последната кора да не се залепи. Тоа, ја зимаме последната кора и со рацете ја набираме како што умееме и како што знаеме. Значи мораме да внимаваме да влези кората под витката, по старо, зборувам витка. Подеднакво секаде малце да биде набрана. Сега е веќе готово за да се направи витката и да се чека да стаса. Што правиме сега? Со двете раце, со десната рака ставаме првото, десната ставаме под неа и правиме една старовремска витка на зелник. Вртиме тепсичето. Сега кога е веќе готово, зимаме едно ноже, пошто од кој ќе се испечи, не е пожелно да се сечи парчето, затоа што ќе крцка и не одиме вака да го сечиме, само еве вака ќе го исечеме на делови тука и после кој што ќе сечи знае каде треба да пресечи. И по тоа највише ќе знаеме кога е добро стасано, посеченото. Марија, според вас, која е тајната на ова јадење на зелникот? На што највеќе треба да се обрне внимание за да добиеме совршен зелник? Дали тоа е месењето, сукањето или пак се си на свое? Најголема работа за да биде убав зелникот е изработување на тестото. А изработување на тестото, се додека не стане самото како еден вид топка, не можете да работите со него. Кога е тоа добро изработено, само се пушта, еве може да видовте, од неколку потези на сукалото, таа оди натака кората. Значи се е до изработка на тестото. Многу зависи и брашното, ама сега во сегашно време скоро и да нема такви лоши брашна. На времето имаше многу полоши брашна, нашите мајки одеа од многу подалечни продавници да најдат поубаво брашно. Сега има доста квалитетни брашна, така да не е многу до брашното колку што е до самиот фат на рацете, до работата, до желбата, многу треба желба за да го направиш убаво. До крајот на печењето треба да си присутен и треба да мислиш каков ќе испадне и што ќе испадне. Бар јас кажувам, јас како што го чувствувам тоа и што го осеќам и како што го работам. Сега више кога ни е вака готово, зимаме едно, ајде па да не речам, еве јас се по моје викам цедило. Зимаме, го покриваме и го чекаме да стаса. Зошто сукалото тука? Се си има своја приказна. Сукалото е знак кога ќе биде истасан зелникот. Значи да не падне цедилото во зелников, сепак оно ќе избие малце мрсно, а сукалото е го знак. Значи кој ќе дојде до тука витката, тогаш е више стасан, кој ќе нарасне, тогаш е стасан. Го покриваме и го оставаме да чекаме да стаса па да го печеме. Сега ќе го ставиме лепчето во релна. Релната ни е уклучена на 250 степени и одозгоре и одоздола. Колку 5 минути, после ќе ја намалиме и ќе го вртиме према релната како што ни пече. Ја затвараме релната и го наблюдуваме цело време за да испадне баш како што сме го замислиле. Сега мислиме дека е лепчето готово. Го вадиме од релна. Го ставаме на штицата и процедурата со која треба да завршиме е да го избришеме самото лепче со чиста крпа
и цедило. Значи го превртуваме. Кога е готово, го враќаме назад, го ставаме и го покриваме малку со бела хартија, да не биде директно на цедилото. И сепак цедилата имаат така некој мирис во прашоците. Ето така. И го покриваме за да истине. Колку е повеќе покриено, толку побрзо омекнува. И ја мислам дека да продолжиме веднаш. Ја уклучуваме наново релната. Ние загреана доволно за да го ставиме. Тестото нарасна. Да го посипеме малку со зејтинче. И го ставаме да се пече. Исто на 250 на почетокот, после ќе го наблюдуваме и ќе го вртиме колку треба. Сега е готово и зелничето. Го вадиме од релна. Така се гледа дека веќе е добро испечено. Дека е добро испечено. И сега, за да омекни побрзо, оставаме малце водичка со сол. Зошто сол? За да биде витчето од озгора малку и соленко. Веќе може да се примети дека многу хубаво мириса. Да, миризот се приметува после водата. Исто покапуваме малце со мрснечко. За да не омекне да, уште повеќе. Да, за да омекни, затоа што и ова е посно јадење, малце повеќе зејтинче си бара тестото суканото. Јас верувам дека колку убаво мириса, дека толку ќе биде и вкусно. Сега, више, го покриваме малку и тоа треба да се омекни. Вака го покриваме. Ова цедил го ставаме на двете. Марија, само да ве прашам со печењето и со правењето. Да. Само да ве прашам, обично зелничето со што го комбинирате? Или така само си го јадете зелничето? Или па може со некоја маслинка? Не, за овој ден се комбинира стварно со маслинка, што е посно. Се сервира со парче риба, се сервира исто со зелничето едно топче до 2 сармичка, така да се од бадниковата вечера така, се става. Така, дали правите и некое традиционално пинџурче? Обавезно макало. Тоа се вика макало, по велешки, суви чушки, печени, па толчени, па со домата и попарени со зејтин. И одлично ќе оди во комбинација со бадниковото лепче, зелничето, сармата, рибата и тоа, друго не знам што да кажам. Мислам дека убаво ќе биде, убаво изгледаат, убаво се испекоа и се најубаво за многу години нека биде. Сите здрави и живи. Марија, сега веќе се истинати, можеме да ги откриеме. Да, можеме да ги откриеме. Тие се доволно сега омекнати и може да се сервираат. Така, може да се ставаат веќе на маса и да се пречекаат гостите, вашата фамилија. Да, семејството. Така, преубаво изгледаат и верувам превкусно. Така, мене само на крај ми останува јас тука да ви се заблагодарам, да ви посакам да имате многу здравје, среќа и сите овие убави моменти, убави денови да си ги чекате во кругот на фамилијата. Благодарам и јас многу од ваше име. Мило ми беше што бев гостинка во вашата емисија и што покажав дека нешто умеам и знам да направам, а сето тоа го правам во знак на овој празник за своето семејство. Ви благодарам уште еднаш. А вам, почитувани гледачи, на крај ми останува само да ве поздравам со добра мисла и да ви посакам оваа вечер да ја поминете
во хармонија со вашето семејство, со вашите најблиски и вашите сакани, бидејќи како што рекли и постарите, каде и да си, за бадник дома да си.